Здраво! Јас сум Никола Ѓорѓиев, ученик во петто одделение во Основното училиште „Гоце Делчев“ Босилово. И денес ќе ви раскажам за една преубава приказна за две дечиња, братче и сестриче, по име Брус и Енди, кои многу ги сакаат животните и сакаат да им помагаат. Така еден ден, сакајќи да ѝ помогнат на една кучка која доаѓа на нивниот праг, ја носат во една напуштена куќа блиску до нивната. И таму секојдневно ѝ носат храна и се грижат за неа. А таа подоцна ќе роди мали кутренца. По некое време кај нив доаѓа еден Ред Ровер, кој е во сопственост на едно дете по име Џери. Но бидејќи тој многу лошо се однесува со своето куче, Ред Роверот го напушта својот дом и доаѓа да бара спас од Енди и Брус. Со текот на времето, во напуштената куќа доаѓаат и други кучиња, за кои Енди и Брус се грижат, ги хранат, ги бањаат, ги галат и им даваат беспрекорна љубов, а во сето тоа се вклучуваат и нивни другарчиња. Така, напуштената куќа се претвора во хотел за кучиња, во кој владее љубов, хармонија, слога и заедништво. Децата цело време внимаваат нивната тајна да не биде откриена од возрасните. Најважна порака која можеме да ја извлечеме од оваа многу интересна книга е дека и животните сакаат да бидат сакани, дека и децата можат да прават добри дела и дека со посветеност и најтешките предизвици можат да бидат остварени. Дали децата ќе успеат до крај да ја зачуваат својата тајна? Како ќе се справуваат со проблемите со кои се соочуваат во текот на авантурата? Ќе дознаете доколку ја прочитате книгата „Хотел за кучиња“ од Лоис Данкан.